Ivan, dobro dan na Žeško stolče, kako si? Dobro te najdav, Nikola, odlično sam. Se smirili posle turbulentniot period u tvojot život, go gledame li sega vistinskiot Ivan? Pa vistinskiot Ivan go gledate celo vreme, ama posle turbulentniot period, da, imav i nekoj zdravstveni problemi što se ušte gi rešavam, но kako se odbivat работите, odikom podobro. Колко женски срца скрши периодов? Колко женски срца? Па не можам бројчено да кажам, ама би требало да се повеќе. Срекно влюбен, па стана и татко. Како Добро. Се чувствуваш по се ова? Па по се ова, според статистиките што ги има на Инстаграм, многу луѓе ме отследија, но повеќе ме заследија. Тоа значи дека веројатно на повеќето луѓе им е драго, многу луѓе ни честита и на двајцата. Сето тоа се држа се, да кажам, во тајност подолго време, бидејќи не сакав, она ипак е девојка што не е етаблирана во јавност. Мислам дека нема ни да биде тоа така, бидејќи и јас не сум за тоа да биде така. Планирам да остане како што е и тоа да е искрено меѓу нас, да не биде никогаш јавно толку експонирана, бидејќи мислам дека јас сум и повеќе од доволно експониран. Сите се прашуваат како успеа за година и неколку дена да го сокриеш се тоа. Нас никого не има јасно. Ти си еден од моите поблиски, знаат и моите поблиски дека јас тоа од блиските не го криев, немам многу блиски луѓе, нели најблиските сепак ни се фамилијата и пријателите што се околу нас. Они го знаат тоа и не е дека нешто посебно ние не се ни криевме јавно, јас бев по долго време во Охрид, како што знаеш и ти, многу луѓе што се од Охрид и нејзини пријатели, така да тоа не беше толку многу тајно, него едноставно беше меѓу нашите најблиски, како да речеме средби кај што сме биле, кај што сме се држеле, излегувале и слично. Што повеќе ти изненади? Веста дека ќе бидеш татко или дека е керкичко? Па и двете работи беа планирани, а искрено највеќе сакав да имам керка и ми се исполни желбата. Сакав прво дете да имам керка, се надевам второто би сакал да биде машко, бидејќи мислам дека девојките се позрели додека растат и дека сестрата ќе го учи помалото братче. Има ли некој име што никогаш не би го дал на твојата керка? Име што не би го дал на мојата керка? Да. Некој име што не ти се свиги, што не сакаш да го даваш? Па, во принцип, не ги сакамо ние, да кажам, стари имења и не сакам клише имења што се веќе употребувани. Не постои име што го мразам, знаеш и ти дека нема луѓе што ги мразам, така да нека остане да нема такво име. Дали мислиш дека ќе се смени твојот начин на живот и ако да, зошто? Па дека ќе се смени, сигурно ќе се смени. Јас не дека и сега нешто многу спијам, но како што гледам од искуство на повеќето блиски пријатели околу мене што веќе имаат дете, дека нема баш нешто многу спијање бидејќи нели детето станува рано, но мислам дека ќе искомпензираме тука се родители, браќа, сестри, пријатели што ќе помогнат, мислам дека во тој процес и мислам дека нема да имаме проблем на таа тема. Настапите уште од сега за наредна година, во тој период кога би се родило детето, се пред се нека живо и здраво, веќе ни се полни, но мислам дека ќе се снајдаме. Имаме доста пријатели и роднини кои што би помогнали. Сметаш ли дека си спремен за улогата татко? Јас сум најспремен за улогата татко. Тоа е веќе докажано кај моите блиски, знаат дека знам да чувам деца. Планирате ли да правите свадба или се уште не сте размислувале за тоа? Па, не дека не сме размислувале, мислам дека ќе направиме нешто кратко како венчавка со соматично, а свадбата ќе почека да се роди девојчето живо и здраво, па потом понатака ќе има голема свадба секако. Либеро Бенци гази со настап. Мислите ли дека сте букирани до декември 2024? Па имаме и до тогаш датуми, не е се букирано, не е, иако многу луѓе мислат дека е така изборуваат, имаме најави за нова година исто така за наредна година, но оваа година патуваме и имаме неколку настапи во странство, ќе видиме неколку месеци во Австралија, ќе видиме во Швајцарија. Здравија Боже, имаме и најави за некои други дестинации, но се уште не се знае. Имаме исто сега скоро ни најавија еден настап во Шпанија. Ќе видиме што како ќе се случува. Сега за сега тие букинзи што ни се во Македонија, Австралија и во Швајцарија. Ќе видиме како ќе се одвиваат понатаму работите, побарувачката е голема. Ќе видиме. Мислиш ли дека Либеро Бенци ме трн во око на многу бендови, на многу артисти кај нас? Па трн зошто е тоа така? Мислам дека не е тоа така. Можеби музичарите меѓу себе зборуваат за нас и смеат да речеме како најозборувани, бидејќи нашиот прогрес
за многу не е краток период, да кажам краток период. Ние секоја година за разлика од останатите вложуваме во нешто пред се, во опрема, во кариера, во софтвера, музика, видео записи, нови снимки. Значи секој од нас посебно како член во бендот си има нешто што инвестира во себе, поготово во собствена опрема, во домашно студио. Скоро сите да имаме домашна музичка опрема со што би можеле да снимиме нешто. Мислам дека тоа повеќе им пречи, не знам дали настапите, бидејќи јас се повеќе гледам други артисти на нашите настапи, тоа не значи дека они не настапуваат, да речеме, тој период. Мене ми е тоа лично драго. Мислам дека и скоро да не постои артист што ние како бенд му немаме на некој начин помогнато или му немаме, да кажам, позаемено нешто од инструменти, го немаме покането на свирка да пее или да свири, или сите сме колегијални во бендот, одлично функционираме и не постои, мислам, дека артист со кој што не сме во добри односи, иако некои луѓе мислат дека не сме, не е тоа така. И има на многу видеа и на аудио снимки кај што се гледа дека ние со сите соработуваме. Вашата последна песна Ангел помина одлично. Какви се вашите планови за понатак? Па да, Ангел имаше најбрз да кажам раст во сите бројки, дури и на Spotify. Јас сум зачуден колку е слушана песната, иако е во некој лош квалитет, им се извинувам на сите слушатели бидејќи имаме нешто проблем со таа тематика, но мислам дека ќе се реши за најскор период. Понатаму имаме уште една песна што моментално ќе го поздравам Лазар Цветковски. Се уште не можеме да се видиме бидејќи човекот е пребукиран, работи на многу големи проекти и не е дека он е кривецот, меѓутоа имаме скоро готова песна што треба минимално да се доработи. Да не ветувам ништо, но мислам дека до крај на нова година ќе имаме уште една нова песна. Не сакам да ветувам ништо, па ќе кажам, треба и ние малце да се консолидираме со бендот, да видиме колку сме со време слободни за да снимиме спот и се за понатаму, бидејќи не е баш едноставно да се организира целата таа работа. Какво мислење имаш за македонските изведувачи што вадат песни на српски? Па со оглед на тоа што и ние, да речам, ја елаборировавме таа тематика во бендот и го правевме тоа во изминатите години, знаеш и ти сам дека ние имаме песни и на македонски и на српски препеани. Влезот во Србија како артист, како артисти, како ние, да кажам, како бенд или посебно артист, е многу тежок, иако гледам многу артисти се трудат да ја побијат таа тематика. Еве, како Огнен, да речеме, Здравковски, што снима постојано на српски сега песни, нели он е со соработува и со нивната продукција, но едно е ти да се бориш да снимаш песни на српски, а друго е каде настапуваш. Доколку би имале ние пат за натаму, што јас тврдам дека Србија е многу тежок пазар и дека не е толку сјајно колку што мислат, кај нив добро заработуваат звездите кои што се веќе створени. На звездите ги стварат големи продукцијски куќи, ги стварат големи новинарски куќи пред се, бидејќи имаат они многу јака позадина, имаат музичка сцена, имаат многу артисти, имаат многу дискотеки за настапување, многу локали и не е баш тоа толку кај нив добро платено колку што ние ги плаќаме овде. Јас за тоа, да речам, им се љутам. Не им се љутам, ние соработуваме одлично со сите локали ширум Македонија, но разочарувањата се многу поголеми кај собствениците на македонските локали кога ќе платат поголема сума за српски артист, а нема да го добијат она што го очекувале, па потоа од нас очекуваат ние да направиме нешто што не е возможно, а ние сме драстично со пониска цена од тоа што го платиле. Ние сепак сме изведувачи од Македонија што сме, да речеме, еве, ќе зборам конкретно за нас. Ние како Либеро Бенд сме, да кажам, прославени по тоа што правиме добра журка. Ние се уште немаме некој хит што би можеле да се издвоиме од другите, но мислам дека се преценуваат српските артисти. Не сакам да посочувам точно кои, но поготово оваа година многу артисти од Србија, многу такви евенти пропаднаа, иако беа вложени повеќе пари од газди, исто така што некам да ги менувам, бидејќи они се знаат во што вложиле. А исто така знаат и ние како работиме, има многу други македонски артисти што може тоа да го стработат многу подобро, со многу подобар квалитет. Фала Богу, имаме и пејачи и музичари што дури во Србија ни се поклонуваат, слободно можам да кажам. Дали народот кај нас е гладен за трач и естрадата се сведува на рекла казала муавети? Па со оглед на тоа што се е засновано моментално барем на естрадава на драма и се следи све што се случува,
неку негативна конотација на некој, да речеме. Било што и да се случи во негативна конотација, тоа е зборувано, тоа што се случи, тоа се зборува на шоу, а се зборува на подкасти, се зборува на интернет, значи се прават мемиња. Доколку се случи нешто позитивно или некој извади песна, поддршката е минимална. Јас и медиумите, да речеме, не ги сваќам. Ги сваќам ради тоа што сега се е на социјални мрежи, нема ништо на телевизија и се е сведено на драма. Се случи, тој раскина се, тој, ој гудри кола, не знам, црна хроника, се е црна хроника, политика и слично. Чим веќе и шоу бизнисот почнува да работи со политика, точно знаеме до кај ние држава и тоа прави ствари да ние немаме страда. Затоа сме ние, да кажам, напатени. Не сме напатени, меѓутоа затоа се помалку има простор во медиумите за артисти што повеќе работат и што немаат време. Кога сме кај Трачевите, сигурно гледачите ги интересира дали ја честиташе приновата на Антонија. Јас не ја имам честитано приновата на Антонија, бидејќи од последниот пат од кога се разделивме, немаме искомуницирано на ниеден начин, се сретнавме еднаш во Изгејт. Јас бев со еден пријател од Штип и тоа беше тоа. Еднаш ја имам видено тогаш. Кој е најлошиот трач кој што си го слушнал за себе? Најлошиот трач? Да. Дека сум се бакнувал со Мартија во паркингот во Струмица. Под мостот во Струмица? Под мостот, тоа беше јавно објавено во подкастот на Лазаров. Мислам дека така нешто, да. Знаеме дека Иван е од Охрид. Дали ќе се преселиш таму или остануваш во Скопје? Па јас и на многу наврат имам кажано дека Охрид ми е омилена дестинација. Доколку го направат патот што го планира политичарите да биде за час-час и половина, би се преселил, но бидејќи сме пребукирани во Скопје со настапи, зависно од тоа колку би имал настапи и како, не би ми било проблем да патувам наваму натаму, бидејќи си го сакам Охрид, онде има таму многу роднини, пријатели, веќе и јас, така да нема да не биде тешко, нема да ми биде тешко, тоест да патувам. И за крај се плашеш ли дека некој другар ќе ти ја украде Ивана или веќе се научи да ги бираш другарите? Па нема потреба да се плашам, Ивана има доволен став, карактер и мислење за тоа што ќе прави понатаму. А мислам дека имаме и направено многу поголем чекорот за да ти одговорам на прашањето, заради тоа што тие што ми се другари моментално ми се правите другари и ми се останати да кажам блиски толку години, така да пред се тоа не е до другарите, мислам дека е повеќе до партнерот со кого што сме. Ова не го кажувам како се од искуство или не знам, но мислам дека тоа е највеќе до особата со која си, не е до другарите. И за крај што ги им порачаш на фановите на Либеро Бенд? На фановите на Либеро Бенд ги им порачам да слушаат македонска музика, иако ние не изведуваме само македонска музика, но се бориме на оваа естрада да ги докажеме дека постојат македонски артисти и се многу по-квалитетни од сите оние кои што доаѓаат од страна, пеат на настапи плейбек и нашите собственици на вокали дебело ги плаќаат. Фала ти многу. Yeah.